Во дневникот на регионалната телевизија Ходва ке гледате. Привршуваат подготовките за големиот верски празник Богојавление Водици. Охрид ке добие Марина и експресен пат до Пештани, рече на денешната пресконференција пратеникот и председател на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Љубен Арнаудов. Обштина Охрид предвиде околу 11 милиони денари за реконструкција на Домот на културата во Велгоште. Вработените од СВР донираат средства за семејството чии што дом изгоре до темел. Унгарија ќе ги затвори невладините организации поврзани со Сорос. На македонските аеродроми, менаджирани од ТАФ во 2016-та, минале 1,8 милиони патници. Во семејна куќа во Лескоец пронајдено телото на 66 годишен маж. Со 9 успешни активности, акцијашкиот клуб Брек на младоста ја заокружи 2016-та година. Од 7 до 9 април во Охрид ќе се одржи петтото јубилејно издание на технолошкиот фестивал Котфест. Денеска започнува 25-тото светско првенство во ракомет, кое што ќе трае до 29 јануари. Одва ги запраша охридјани што очекуваат на ова првенство. Покрај за светското првенство, во дневников и избор на останати вести од спортот, но и од светот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Се е подготвено за организација на големиот христијански празник Богојавление Водици. Охрид ке добие Марина и експресен пат до Пештани. Русите не ја хакирале кампањата на Трамп, потврди FBI. Ова се настаните за само дел од настаните кои што ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16:30. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Подготовките за годинешното масовно осветување на водите на Охридското езеро на Богојавление Водици на 19 јануари и денот на рибарите кој што ќе се одржи на 20 јануари привршуваат. Ова беше соопштено на денешниот состанок на координативното тело за организирање на двете манифестации. Организацијата околу големиот христијански празник Богојавление Водици е во завршна фаза. Состанок одржа координативното тело кое ја води целосната организација, на кој беше соопштено дека целата манифестација ќе трае 3 дена. На 19-ти онај духовниот дел, односно фрлање на светиот крст во водите на Охридското езеро и традиционално на 20 јануари ќе го одбележиме и денот на рибарите, каде што традиционално ќе се подготви рибна чорба, ќе има грејена ракија вино, ќе присуствуваат ансамбл Билјана јуниор. Од Дебарско-Кичевската епархија велат дека оваа година ќе се организира еден од најмасовните и најпосетените празници во градот. Богослужби ќе има во сите парохиски цркви. Крстот ќе се фрлат во 10 часот на градското пристаниште, предходно со литија од црквите ќе се тргнува, каде што сите верници заедно со свештениците ќе се упатат према градско пристаниште и ќе се положи чесниот крст во осветените води на Охридското езеро. На самиот ден се очекува и ниска температура на водата, која според последните извршени мерења изнесува 5,8 степени. Поради тоа, од Црвен крст со апел до стотиците капачи кои традиционално ке пливаат по светиот крст. Црвен крст, како и секоја година, подготвен е да одговори на сите барања, предизвици кои што ги има организаторот на овој настан. Ке бидеме присутни со тимови за спасување, нуркачки тимови и медицински тимови на самиот ден на настанот, како и утредента. Во рамките на Богојавленските чествувања на 17 јануари ќе бидат промовирани и документарен филм како и промоција на подводни фотографии на Нуркачкиот центар Амфора. По повод верскиот празник Богојавление Водици, Нуркачкиот центар Амфора во вторник на 17 јануари во 19 часот го промовира документарниот филм «Танцот со пастрмките», кој е сниман 5 години во Охридското езеро за време на мрест на Охридските пастрмки. По теркот на минатата и оваа година ќе биде без кумови и други финансиски символики, при што организацијата е под целосна закрила на Обштина Охрид и Дебарско-Кичевската епархија.
150 милиони евра од Сорос Македонија се директно потрошени на корумпирање на македонското општество, истакна на денешната пресконференција Орче Георгиевски од ВМРО ДПМНЕ. СДСМ и Сорос се едно исто, дел од истата шема на деструкција и антидржавно делување, истакна на денешната пресконференција Орце Георгиевски од ВМРО ДПМНЕ. Анонимната Фани Карамфиловска, наследничката на Владимир Милчин, на врвот од Соросовата инсталација во Македонија, го прави она за што е платена со тешки милиони евра, а тоа е да го продолжи неговиот лик и дело и со узурпација на невладиниот сектор да му врши услуги на СДСМ и да ја узурпира волјата на народот, истакна Георгиевски. Јасно е зошто наследничката на Милчин има потреба да се правда и објаснува. Граѓаните ја видоа деструкцијата на СДСМ Сорос на дело и ги казнија на избори. Ги казнија за платеничките револуции, за нападите врз полицијата, за вандализмот и уништувањето на културни споменици. Сега анонимната наследничка на Милчин го кажа тоа што се очекуваше. Грс невистини, лаги и спекулации, без да даде било каков одговор на суштинските прашања. Речи се 150 милиони евра од Сорос Македонија се директно потрошени на корумпирање на македонското општество. Нивниот најголем проект е платеничката револуција, чиј производ е огромна штета на државниот и општествениот имот, физички напад врз полицијата и редица други испади, се со цел да се поддржи и помогне аболицираниот криминалец Зоран Заев, додава Георгиевски. Медиумите видовме дека само во последните две години истата таа претседателка Фани Карамфиловска инкасира 4 милиона 808 милиарди и 567 денари и тоа во периодот кога таа раководеше со платеничката револуција која удри по институциите, историјата и достоинството на државата. Фани Карамфиловска не одговори и зошто огромен процент од европскиот буџет на Сорос оди токму во Македонија. Заклучокот и после јавниот настап на Фани Карамфиловска е јасен. Фондацијата за отворено општество која ја води е поддршка на аболицираниот криминалец Зоран Заев, неговата деструктивна политика и отворено партиско политичко дејствување, додаде Георгиевски. Зоран Заев е повторно фатен на дело во сомнителни сделки и тендери со парите на Струмичани, истакна на денешната пресконференција Бојан Стојановски од ВМРО-ДПМНЕ. Аболицираниот криминалец Зоран Заев е повторно фатен на дело во сомнителни сделки и тендери со парите на Струмичани, истакна на денешната пресконференција Бојан Стојановски од ВМРО-ДПМНЕ. Фирмата на неговиот партиски пријател и председател на Комисијата за енергетика на СДСМ, Митко Андреевски, не ги исполнува условите за добивање на тендерот за снабдување со газ, потенцира Стојановски. Целата јавност изминативе денови се увери дека станува збор за човек фирма со еден вработен, без никаков имот и без никакви средства за вршење на дејноста. Нема некој кому не му е јасно дека оваа фирма има само една намена, а тоа е цицање на парите на Струмичани кои плаќаат најскап газ. Нема и не смее да има амнестија за криминал. Надлежните органи треба сериозно да се позанимаваат како ваква фирма редовно ги добива тендерите за газ, а јасно е од тендерската документација дека не ги исполнува условите. Налагите мора да им се стави крај еднаш за секогаш. Митко Андреевски нема вработени во собствената фирма која е регистрирана во куќата на родителите на неговата сопруга. Според официјалните податоци во неговата фирма е вработен само еден човек, а не неколку како што тој кажува. Значи само еден човек во една фирма прави бизнис сделки со Општина Струмица од неколку милиони евра, додава Стојановски. Општина Струмица е пример за сумнителни бизнис сделки и манипулации на граѓаните. Општина Струмица е пример за криминална општина во која семените и пријателските бизниси на Заеви станаа рутина. Преку тендерите во Струмица, граѓаните се сведоци како нивните пари завршуваат во џебовите на семејството на аболицираниот криминалец Заев, партиските функционери на СДСМ и нивните бизнис партнери. Времето на аболицирање за неколку милионски криминали од типот на Глобал одамна заврши. Аболицираниот криминалец Заев ќе одговара. Зоран Заев ќе одговара и за тендерите на неговите фамилиарни бизниси, ќе одговара и за Цареви кули, за сомнителните тендери за набавка на газ, за изнудите и подкупот од типот 1 евро за вицето, ќе одговара за секој еден сторен криминал, додава Стојановски.
СДСМ не е победник на изборите и кој ни гарантира нам стабилна ситуација. Доколку ние донесеме непромислена и неанализирана одлука, односно секоја избрзана одлука е одлука која што може да предизвика последици. Во ситуација сме каде што не брзаме никаде, туку 99 пати ќе размислиме, а 100-тиот ќе пресечеме за да донесеме одлука, изјави лидерот на ДУИ Али Ахмети во гостувањето на ТВ21. Ахмети вели дека вистината која што не може да се негира е дека ВМРО ДПМН е победник во македонскиот блок. Анализом ма мир чешет. ВМРО ДПМН. Но тоа што е форс политике, силака капацитета, дека ничим причин во тусот Македон. Кој капацитет има шум сели со дневна апатане? Сигуришно. Што? Лидија социјал-демократе е Македонис, ка таш ме причинје се пе елата мунт габој не да ун мунт габој се ме сакси нуке дим, пор сигуришно ни причинје шум делар е ка вота јо Македонасе. Тоа тот мунт ен 20%, мунт ен 25%, мунт ен 35%, че нуке ен вота Macedone. Është një vërtet, do të thajë se mund të mohohet që VMRO në kampin Macedonës ka fituar zgjedhjet. Продолжуваме со локални теми. Изградбата на Марина во Охрид е проект кој што ќе се реализира од 2018 до 2020 година. Ке чини 2 милиони евра. А целта е да се задоволат потребите на собствениците на пловни објекти во Охридското езеро. Рече на денешната пресконференција председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН и пратеник доктор Любен Арнаудов, укажувајќи на дел од ветувањата дадени во изборната кампања, како што потенцира Арнаудов, проекти од витално значење за развојот на градот. Председателот на Обштинската ВМРО-ДПМН и пратеник доктор Любен Арнаудов на пресконференција укажа на дел од ветувањата дадени во изборната кампања. Арнаудов ги потенцираше според него проектите од витално значење за развој на градот, кои произлегуваат од реалната потреба на граѓаните. Проектирање и изградба на Марина во Охрид е проект кој ќе се реализира од 2018 година до 2020 година и ќе чини вкупно 2 милиони евра. Овој проект ќе се реализира за се задоволат потребите за пловни објекти во Охридското езеро. Изградбата на марината е на локација пред Центарот за обука на вода на Арама и Езерската полиција. Марината ќе има најсовремена инфраструктура која ќе овозможи сместување на минимум 300 помали пловни објекти, 10 бродови и осовременување на пристапите за бродови и зголемување на просторот за маневрирање. Исто така, марината ќе има и други содржини како ресторан, продавница за наутичка опрема, сервис за пловила, бензинска пумпа, паркиралиште за возила и приколки, административен дел и магазински простор, додава Арнаудов. Тој подсети на ветената изградба на нов експресен пат Охрид-Пештани, кој ќе се гради паралелно со стариот пат во должина од 14,5 километри. Со изградбата на овој пат ќе се допринесе за развојот на туризмот во Охридскиот регион, но исто така, овој експресен пат е необходен, бидејќи со неговата изградба ќе им се олесни движењето на граѓаните кои живеат во Галичкиот предел, како во летниот, така и во зимскиот период. ВМРО-ДПМН е партија која секогаш се стреми кон реализација на ветените проекти, но пред се е партија која ги чува националните интереси и секогаш стои за дадениот збор и даденото ветување, додаде за крај Арнаудов. Ке се реконструира Домот на културата во Велгошт. За таа намена, Општина Охрид распиша оглас за доделување на договор за јавна набавка со цел реконструкцијата на Домот на културата во ова населено место. Општина Охрид распиша оглас за доделување на договор за јавна набавка со цел реконструкција на Домот на култура во Велгошти. Според проценетата вредност, предвидени се 10.812.717 денари. Ова следува по изјавата на секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески, кој на последната седница на Советот најави дека во програмата за култура на локалната самуправа за 2017 година, посебен фокус е ставен на обновата на домовите на култура во повеќе
населени места во општина Охрид, меѓу кои во Велгошти, за чија реконструкција Спасески рече дека ќе се одвива во две фази. Првата фаза до крајот на оваа година ќе биде објавен изведбен тендер, а проектната документација е комплетно завршена. На почетокот од следната година ќе се оди и со втората фаза, со што комплетно ќе биде реконструиран домот во Велгошти, кој што е барање на жителите на ова населено место. Постапката е отворена, при што критериум за доделување на набавката е најниска цена. Покрај Домот на култура во Велгошти, Општина Охрид предвиде реконструкција на домовите и во Лесковец и Кошишта, за чија намена се предвидени околу 3 милиони денари. Преку двата македонски аеродром, Александар Велики во Скопје и Свети Апостол Павле во Охрид, во 2016 година патувале 1,8 милиони патници, соопштуваат од ТАФ Македонија, сумирајќи ги податоците за авиосообраќајот за изминатата година. Вкупно 1.794.376 патници патуваа преку двата македонски аеродроми во 2016 година, што е зголемување за 15% споредено со 2015 година, кога имаше 1.560.381 патник. Велат од ТАФ Македонија и додаваа дека истовремено бројот на операции порасна за 8,9%, достигнувајќи вкупно 16.883 летови. Задоволни сме што успеавме да постигнеме двоцифрено зголемување на бројот на патници на годишно ниво, кое е повисоко од просекот на Европската Унија и од просекот во регионот. И во 2017 година ќе продолжиме во таа насока, фокусирајќи ги нашите главни цели на проширување на мрежата на линии од аеродромите во Скопје и во Охрид, соработувајќи со владата, со сите засегнати институции надлежни за воздухопловство и со авиокомпаниите. Според податоците за патничкиот сообраќај, Истанбул е најфреквентната дестинација од аеродромот Александар Велики Скопје во 2016 година со 12,6% пазарен удел. Потоа следат Цирих со 10,2%, Виена со 6,3%, Базел со 5%, Малме со 4,8% и Лондон со 4,3% удел на пазарот. Во однос на уделот на авиокомпаниите во патничкиот сообраќај, Визер има превезено најголем број од патничките, патниците со 54,8% пазарен удел. Потоа следат Turkish Airlines, Austrian Airlines, Германија Флаг, Pegasus Airlines и Edelweiss. Изминатата 2016 година беше многу успешна година за зголемување на сообраќајот на аеродромот во Охрид, каде што бројот на патници порасна извонредни 39,2% на годишно ниво, поради што Меѓународниот совет на аеродроми во неколку последователни квартали го прогласи Свети Апостол Павле за аеродром со најбрз раст во својата категорија. Покрај значајниот пораст на сообраќајот на годишно ниво, минатата година ќе биде забележана како успешна за ТАФ Македонија и поради добиената награда за квалитет на аеродромските услуги, доделена на аеродромот во Скопје по трет пат во изминативе 5 години од страна на Меѓународниот совет на аеродроми. Аеродромот во Скопје беше прогласен за најдобар во Европа во однос на квалитетот на аеродромските услуги во категоријата на аеродроми под 2 милиони патници. 66 годишен човек починал во неговиот семеен дом во Охридското село Лесковец. Телото на починатиот ПВ државјанин на Република Македонија и на Австралија било пронајдено вчера околу 18 часот и 30 минути. Смртта без траги на наследство ја констатирала лекар од службата за итна медицинска помош. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и увидна екипа од секторот за внатрешни работи од Охрид по наредба на јавниот обвинител. Телото на починатиот е дадено на обдукција. Граничната полиција, регионален центар Запад, како обштествено одговорни институции, ќе се вклучат во акцијата за помош на настраданото семејство Садич од Охрид, чија што куќа и покукине на изгореа во пожар. Полициските и другите службеници од полициските станици во Охрид, Струга, Кичево и Дебар својата солидарност кон настраданото семејство Садик ќе ја покажат со доброволно донирање и собирање парични средства и нивно уплаќање на наменската жиросметка во Охридска банка. На овој начин сакаме да бидеме дел од граѓаните и институциите кои се приклучија во помош на семејството Садик во нивните напори за обнова на семејниот дом. Оваа акција СВР Охрид и граничната полиција
регионален центар Запад ја организираат по иницијатива на Канцеларијата за односи со јавноста. Обштинската организација на Црвениот крст од Струга деновиве активно работи на достава на храна, средства за хигиена и кебиња на семејства во лоша социјална состојба од планинските села и стари лица со цел да им помогнат на екстремно ниските температури. Секретарот на Струшкиот Црвен крст Адури Медаути информира дека семејствата со социјални проблеми ги нашле со помош на Центарот за социјална работа Струга. Волонтерите на Црвениот крст изминативе денови посетија неколку семејства од повисоките планински места. Стари лица, како и повеќе детни семејства во лоша социјална состојба, на кои што им однесовме храна, хигиенски средства и кебиња со надеж дека ќе им помогнеме во овие студени денови, изјави Даути. Волонтерите на Струшкиот Црвен крст посетиле семејства во селата Луково, Дренок, Брджево, Нерези, Безево, Франгово, Јабланица, Делогожда и Ново село. Унгарија планира да ги затвори невладините организации поврзани со милиардерот Джордж Сорос откако Доналд Трамп ке влезе во Белата куќа, изјави Шилард Немет, заменик шефот на партијата на премиерот Виктор Орбан, објави угледниот магазин Bloomberg. Унгарија планира да се впушти во борба со невладините организации поврзани со милиардерот Джордж Сорос, секако кога Доналд Трамп ке се всели во Белата куќа, рече Силјард Немет, заменик шефон на партијата на премиерот Виктор Орбан, пренесува магазинот Bloomberg. Унгарија, која е членка на Европската Унија, ќе ги искористи сите алатки што ѝ се на располагање за да ги избрише невладините финансирани од милиардерот со унгарско потекло, кои работат во служба на глобалните капиталисти и ја поддржуваат политичката коректност повеќе од националната влада, изјавил подпредседателот на владеачката партија Фидес. Немец смета дека има прилика за ова на интернационално ниво поради изборот на Трамп. Се очекува пратениците наскоро да почнат расправа за предлог законот со кој ќе им се дозволи на властите да испратат инспекции во невладините организации. И самиот Орбан, кој честопати ги пикираше невладините организации поддржани од Сорос, во 2014 година лично му нареди на Државниот инспекторат да изврши инспекција на фондациите финансирани од Норвешка и рече дека граѓанските групи финансирани од странство се паравани за платени политички активисти. Ваквиот став на Орбан во голема мера се поистоветува со ставовите што ги искажува и новоизбраниот американски претседател Доналд Трамп. Тоа го пишува и магазинот Bloomberg, кој во својот текст наведува дека Трамп го обвинуваше 86-годишниот Сорос дека е дел од глобална структура на моќ која е одговорна за економски одлуки кои го грабиле американскиот народ, ја сиромашиле државата и ги ставиле парите во џебовите на неколку големи корпорации и политички елити. И уште еден блок локални теми. Со 9 успешни активности, акцијашкиот клуб Брек на младоста е заокружи 2016 година. На денешниот коктел кој што го подготви ова организација беа доделени благодарници за сите заслужни за функционирањето на истата. Најсветла точка на акцијашкиот клуб за изминатата 2016 година е приклучувањето на младите во нова организација. Акцијашкиот клуб Брек на младоста од Охрид со пригоден коктел ја заокружи изминатата 2016 година. Денешниот ден е голем ден за нас, бидејќи тука со нас се нашите спонзори, поранешните акцијаши, медиумите, секако со нас се и младите од основните училишта, кои се светла иднина и надежта на Општина Охрид и на акцијашкиот клуб. Изминатата 2016 година реализиравме 9 успешни акции, истакна Зоран Стевовски од акцијашкиот клуб Брек на младоста. 2016 ќе ја паметиме по многу убави настани. Прво, најубавиот настан е што децата ја прифатија нашата идеја и се вклучија во акцијашкиот клуб Брек на младоста, оформивне и младински клуб на акцијашкиот клуб Брек на младоста. Но ќе ја паметиме и по еден лош настан кај што активно се вклучивне. 10 членови на акцијашкиот клуб заедно со 70 луѓе од Босна и Херцеговина, Србија и Црна Гора активно се вклучија минатата година во расчистување на последиците од поплавите во Скопје, додава Стевовски. На коктелот беа доделени благодарници до директорите на основните училишта од Охрид, до спонзорите кои го поддржуваат овој клуб и до медиумите.
Благодарница за поддршка на акцијашкиот клуб Брик на младоста и беше доделена и на регионалната телевизија О2 за поддршката на ова организација при реализација на своите активности. Благодарници ќе бидат доделени на медиумите, на нашите спонзори и на основните училишта, односно на директорите на основните училишта. Заслугот е затоа што несебично ја прифатија нашата идеја, идејата за хуманизам, идејата за солидарност, идејата за акцијаштво, идејата за волонтеризам. Плановите за 2017 година се да ги споиме овие млади со младите од Скопје и Куманова, како и младите од Србија, од Црна Гора, Босна и Херцеговина, каде има слични клубови, како и да организираме еден волонтерски камп овде во Охрид. Бројката на млади во моментов изнесува околу 200, додава Зоран Стевовски од акцијашкиот клуб Брек на младоста. Петто јубилејно издание на технолошкиот фестивал Кодфест оваа година ќе се одржи од 7 до 9 април. Оваа година организаторот најавува неколку новини, но и квалитетни и реномирани експерти кои што ќе бидат дел од настанот како предавачи, ментори и жири. Технолошкиот фестивал Кодфест овој април од 7 до 9 во Охрид ќе го одржи своето петто јубилејно издание. Во рамки на фестивалот се одржува веќе добро познатиот Кодфест маратон, кој представува 32 часовен тимски натпревар во развивање на софтверски и хардверски иновативни и креативни решенија. До сега учество на маратонот можеа да земат само студенти, а тоа за прв пат се менува со тоа што оваа година надпреварот ќе биде отворен во три категории: млади до 16 години, студенти од 17 години до мастер студии и професионалци, вработени фриленсери или не било кој начин не студенти. Учесниците ќе се надпреваруваат за победа во секоја од овие категории засебно. За аплицирање на маратонот потребно е да имате тим од 2 до 5 членови и да имате креативна и иновативна технолошка идеја на која досега не сте работеле. Услов за учество е за прв пат идејата да ја развивате во рамки на настанот во тие 32 часа. Апликациите се отворени до 28 февруари 2017 година. Кодфест Тех Фестивал е познати по квалитетните и реномирани експерти кои се дел од настанот како предавачи, ментори и жири. За Кодфест маратон оваа година најавени се првите ментори: Орлин Димитров, технолошки директор на Полигон Тим од Бугарија, и Бенедикт Глацал од Австрија, директор на продукт во Улмон и претходно вработен во седиштето на Google во Даблин. Најавен е и првиот член на жирито, а се работи за Гари Стюарт, директор на Вайра UK, престижен светски акселератор и инвестициски фонд. Во рамки на Кодфест технолошкиот фестивал, овој април покрај маратонот ќе се одржи еднодневната конференција Кодференц, за која билетите се веќе достапни, како и CFX Business Expo, која представува мини сајм за компании и представници на IT бизнис индустријата. Настанот е основан и организиран од страна на Стартап Зона. Фудбалскиот клуб Пелистер ги започна подготовките за новата сезона во Охрид. Покрај Пелистерци во Охрид на подготовки доаѓа и Шкендија. Изненадувањето на есента битолски Пелистер, наместо во недела во Битола, во Охрид ги започна подготовките за вториот дел од шампионатот во Македонија. Во очекување на тренерот Наджи Шенсон, кој заедно со Боби Божиновски заглави во Истанбул и денес ке пристигне во Охрид, делегацијата на битолскиот прволигаш е комплетна. На првиот тренинг предвидено да се појават околу 30 на фудбалери, а меѓу нив ке биде и тројцата Новајлии, Илиоски, Блажевски и Мециновиќ. Пелистерци ќе работат на стадионот Атина Бојаджи во Охрид, каде битолчани ќе останат до 22 јануари, а на 18 јануари против Шкендија ќе го одиграат првиот тест надпревар. На 17 јануари во Охрид ќе пристегне најновото засилување, бразилскиот напаѓач Фернандо Силва до Сантос. 25-годишниот Фернандо Силва е некогашен фудбалер на Славија Софија, Санфупор и Монтана од Бугарија. На 27 јануари, Пелистер ке замине на двонеделни подготовки во Турција, каде што се предвидени неколку контролни надпревари до 11 февруари, која делегацијата се враќа во Битола.
врнежиот снег попладнево повторно во регионов. Во четврток утринските температури на повеќе места ќе бидат под минус 15 степени, а дневните ќе бележат тенденција на благ пораст. По значителен пораст на температурата ќе има од петок, а нов влажен бран ќе има од петок кон крајот на денот, кога на повисоките места и на планините ќе има врнежи од снег, а на пониските врнежи од дожд и снег. Пообилни врнежи ќе има во сабота, кога во западните делови ќе се формира нова снежна покривка. Во дневникот на одва следува графичкиот приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на дневникот. Екипата на Одва телевизија ви посакува пријатно попладне.